Kako gledate koalicite Vo Struga i Vo Kičevo, kako principijalni ili neprincipijalni? Ja gledam kako iznudeni koalicije. Iznudeni koalicije, posebno od makedonska strana, bideći, sjetite se deka prvi na ta etnička karta, na to etničko objedinovanje, заигра албанците и токму Демократската партија на албанците и Мендух Таче кој што излегува и јавно повика нивните членови гласови да гласаат за кандидатот на ДУИ. Оттаму нашите македонците, кога мислам на нашите, мислам на македонците, беа принудени. Меѓутоа, за тоа принудување да настапат со еден кандидат има и други причини. Јас често пати го повторувам. Тоа се сите оние непринципиелности, како институционални, така и воне институционални, кои ги практикува градоначалниците албанци и советите албанци. Јас ќе напоменам само некои од нив. Сите сме сведоци онаму каде што македонците се малцинство, посебно во Тетово, во Гостивар, во Дебар, во Струга, видовме дека беа мајоризирани од страна на албанското мнозинство таму, односно, не се почитуваше ниту уставот, ниту не се почитуваше химната, не се почитуваше знамето во ни една ситуација, значи да не говорам за употреба на доследна употреба на законот за знамењата. Второ, се поставуваа споменици без одлуки на советот во наму каде што ќе му текне. Бевме сведоци како се именуваат плоштади, улици, се именуваат имиња на улици, на плоштади, се прогласуваат почесни граѓани, а притоа да не се земе во предвид Бадинтеровото мнозинство кое што е задолжително. И да не говорам сите оние оној терор, физички терор кој што го трпеа македонците во. И оттаму јас честопати велам да не беа граѓаните лидерите никогаш на овие две големи политички партии, немаше да се обединат, и тоа е направено по мое длабоко убедување под притисок на граѓаните, како на Кичево, така и на Струга. Зашто граѓаните го прашуваат Груевски, зошто ги предаде? Па знаете што, јас не верувам во оние теории на заговор кои што сега во последно време говорат дека постои некој договор помеѓу Али Ахмети и помеѓу Груевски. Од причина што јас поразот, нашиот пораз таму го гледам како резултат на неколку причини. Првата причина е тоа што албанците беа максимално мобилизирани и успеа да ги донесат сите своји сонародници и сите како под команда да излезат и да гласаат. Бројката на излезени, значи 73%, јас ја анализирав таа бројка и бројот на добиени гласови во 2011 година. Ова, тоа е за македонците некаде околу 16.200 и тука се отприлика и сега 16.500. Јасно ми дава за право дека бројката на излезени од 73% на цела територија на општината ми укажува дека потврдиле македонците, дека во, иако тие на почеток се фалеа со 95% излезност, јас не сум сигурен дека таа е таа и мислам дека... Иако Груевски ги повика. Ги повика и Груевски, ги повика и другите, и другите лидери ги повика, и локалните лидери. Јас мислам дека, кога ќе направиме подлабока анализа, подосна, мислам дека бројката на излезени македонци е од купниот број на запишани дури и помала од 78%. Третата или четвртата причина е фактот што нашите ги заборавија гастарбајтерите, како што го направи албанците. И четвртата причина, која што е можеби и најглавна, очекувањето на ДПМН е да турците и ромите, кои што се отприлика околу 4000 бројка, гласаат за заедничиот кандидат на македонците. Значи, тоа не се случи според моите податоци, значи повеќе од 85-90, би рекол, проценти на излезени роми и турци гласале за кандидатот на ДУИ. Што укажува на факт дека дошло до израз еден друг елемент, верското гласање, значи по на верска основа се давале гласовите. И оттаму, значи, мислам дека клучни во таа, сигурно дека е председателот на турската партија, меѓутоа да не го заборавиме и
долгогодишни од градоначалник на Пласница, кој е нели турчин и кој што има големо влијание меѓу своите турци и турците во Кичево. Некој била тоа што таму се случува денеска е последица на 2004-та територијалната организација. Или поделба како ми луваме. Фактички ние ги трпиме последиците како резултат на 2004-та година. Значи, територијалната организација која што се правеше во 2004-та година, на која што јас бев еден од најгласните критичари, дека не може на тој начин да се прави. Значи, наместо да се употребат географски критериуми, наместо да се употреби традицијата, наместо да се употребат научни критериуми и други критериуми, тука се појде од два основни критериуми. Прво, политичкиот критериум и второ, етничкиот критериум, каде што вештачки се додава одредени општини се со цел да се зголемат албанците и во Струга и во Кичево. И на два пати успеа, нели, после тоа, после неуспешниот референдум, видовме дека имавме пролонгирање на два пати на донесување, односно на таа одредба која што, нели, со измени и дополни се направи, на два пати се овозможи да не се гласа на изборите во 2011-та и 2009-та, мислам. Меѓутоа, очигледно, тука беше крајот, мораше да влезе во сила тој закон.